викав си била. Кај се мама и тато, бе, ги немат? Замина. Влагам куќа, бе, ги немат. Замина. Каде? Надвор, за Удово. Имат работа нешто? Да. Аха, е, па ти што правиш вака, дојдов малку да видам што правите, како сте? Се уживав. Аха, аха. А ти од како си? Уште телефонов овој го имаш, бре? Не си купила нов? Срам да ти е, ја, ама, Ти треба да ми купиш. Ја ќе ти купев, ама жена ми рече. Добро, нема врска тоа. А ти да се поздравиме првин, како си, се нема видено долго од ко се ожени. Е, па сега, ја имам малку. Само на свадба се видовме и толку. Ами сега зафатен сум малку, од кога се оженив малку ми се смени онака животот кон подобро. А кон подобро, знаеш, научив да готвам, да перам, да чистам. Замисли, вчера цела куќа, Марија, исчистив за 2 сати. Ама глеј, многу добри вештини научив, кажи. Ти си станал домаќинка, бе. Не, бре, не, многу добри вештини научив, значи. Готвам, перам, чистам. Ама види, тоа е многу добро. Значи, кој денеска маж знае да пери, да чисти? Значи, јас сум најдобар од сите. Сфаќаш? Најдобра домаќинка. Не, бре. Не, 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 не. Жена ми не рече дека сум домаќинка, туку сум многу добар, рече. Сум бил многу добар, многу послушен и така требало да продолжам. Па ко мајка да ти е, не ко жена. Не, бре. Мори, значи, вака, вчера докажав дури дека јас сум глава на куќата. Значи, јас сум глава на куќата, еј. Глава на куќата. Сакаш кафе нешто? Сакам. Ама ти не веруваш. Глава на куќата. Уште било. Добро, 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 смеј се, смеј се. Ќе видиш ти кога ќе ти докажам. Ето. Е, фала. Особено за главата на куќата. Добро, ќе видиш. Седни сега тука, има ти раскажам све, како било, што било и зашто било. Ајде да пробаме прво кафево. Браво, многу убаво кафе си научила да правиш, ама не подобро од моето. Вчера исварив кафе на жена ми, а после еднаш вака го научив ова да го правам кафе. Значи, еднаш ја исварив кафе и малку го згрешив и еден шамар ме научи да варам најубаво кафе. Гледаш колку добра жена имам? Е, така, значи. А вчера, како и докажав дека сум глава на куќата, значи, трејако, еј, вака, другари ми звонат, викат: „Ај, Кико, иди на фудбал да играме.“ Ја викам: „Чекај да ја прашам жена ми дали ќе ме пушти, па идиме.“ И? Добро, не е смешно ова, така? Да. Мислам, маж мора да ја прашува жената дали треба да излезе од дома, дали смее да излезе или не, али ја прашувам. И ова вика: „Не може.“ Викам: „Оти може, не може?“ А, оти ја така кажав, не може, не може. А, викаме, не може вака, сакам да играм фудбал ја. И кога ќе речам, одам да играм фудбал, и ма речеш: „Добро, мажу, оди, играј фудбал.“ Кога ќе се вратам од фудбал, гладен ќе сум, изморен, ти има да спремиш јадење. Така? И викам, ќе спремиш јадење. Ако е куќава парастурена, има малку да фатиш да средиш. Кога сум на работа, кога ќе се вратам од работа, исто да ми спремиш јадење, пошто гладен сигурно ќе бидам, така е? Да. Е, па. И ето така да кажа дека сум глава на куќата. Браво се. Е, виде, браво. Ми беше, преска ми се смееше. Значи, сум или не сум сега? А сега што ќе правиш? Па сега ништо, да видиме да се вратат мама и тато, па да ги прашам дали ќе ме примат дома.